Информациите стигнуваат до вас. Ѕвездите, роботите, природните појави и техничките науки, анализирани и истражувани од над 250 млади истражувачи од Македонија, во Берово изнесоа на виделина нови проекти во 23 научни дисциплини, со кои Македонија и понатаму ја закитуваат како земја во која науката е поле за натпревар и расадник на млади истражувачи. На 48-иот државен натпревар на млади истражувачи своите проекти ги претставија и 17-годишните Стефанија и Гоце од Берово. Епа, значи, моќта која имаат небесните тела исцртани на небото ноќе, во мене ја сади желбата за нивно истражување и продирање. Со тој проект научив многу работи, пред се механиката на роботска рака. Земјава е богата со млади научници, но бројот на државни стипендии за супер талентирани деца не може да ја надмине бројката од 50, а бројот на студентите на техничките факултети е многу мал. Оваа диспропорција мора да се надмине, ако се сака да се искористи потенцијалот на овие млади иноватори, велат првите луѓе на народна техника во Македонија. Ние очекуваме, народна техника очекува дека во наредните години, значи, бројот на тие супер талентирани деца, односно тие 50 стипендии ќе бидат повеќе на број. Исто така се надеваме дека поголем број од тие ученици ќе дојдат на техничките факултети, на природно-математичките факултети. Најдобрите проекти изработени од идните научници од овогодинешниот натпревар ќе бидат промовирани на сајмот Технома.